Окей, седна лекция. Лев став страничен, десен став страничен и негова промена. Окей, да влеземе во неутрален став најпрво. Лева, десна, доле, горе. Окей, лев став. Прво да кажам накратко за неутрален став. Прстите се, мора да замислите две хоризонтални линии кои ќе погледнете надолу. Во неутрален став, првата линија е помеѓу вашите прсти. Паралелно, така? Исто помеѓу вашите пети. Имате две хоризонтални линии што мора да ги замислите. И да ги променувате позициите на стапалото. Најлесно. Сега сакам да влезам во лев страничен став. За да влезам во лев страничен став, левата нога треба да ми се помести малце напред. Пап. И да насочувам малце кон десно. Ако ги видиме каде се прекрстуваат сега линиите, ќе биде отприлика таму, во таа точка. Апексот е таму. Значи, центарот на мојата маса паѓа натаму. Натаму сум најсилен. Океј? Значи, прво сега го изолираме горното тело, вежбаме само долно тело. Колената се насочени натаму, колкот ми е свртен натаму, ама погледот ми е свртен напред, кон вас. Океј? Ова е страничниот став, лев. Сега, за да влезам во десен став, десната нога, што ми е сега позади, треба да променам напред, а левата назад. И да ги променам дирекциите. Сега сум насочен во лев, сега во лев страничен став сум насочен кон десно. Океј? Како да знаете кога сте точно во страничен став? Нели реков имаме две линии кои што се треба да ги замислиме хоризонтално. Сега имаме една линија која што треба да замислиме во страничниот став. Таа линијата помеѓу врвот на прстите од десната страна, од десната нога, стапало, што е поназад, да има права линија кон вашата пета. Значи, врвот на прстите, вашата пета. Океј? Сега одиме со премената. Десната задна нога оди малце напред и сега влагаме во неутрален став. А ва левата нога ја враќаме само назад. Океј? Исто сме чучнати сегаш, колена навнатре, сега поентираат во таа точка. Таму ми паѓа масата моја. Таму ми е свртено телото, ама погледот ми е свртен напред. Океј? Паралелна линија, врвот на прстите и петата ваша. Океј? Сега демонстрација како тоа изгледа. Пап, пап. И сега ошо одиме прсти, пета. Значи прсти, пета, прсти, пета. Прсти, пета, прсти, пета. И само тоа. Сега малце ќе ги криваме нозете, за да го хиперболизираме движењето. Како изгледа. Океј? Само ова. Ова е промената на ставот. Сега сум во лев, сега сум во десен став. Десен став, десната нога е напред, левата нога е назад. Свртен сум со телото, со торсото лево, со погледот сум напред. И секогаш пазите на вашата структура кај што се најстабилни, најисправени. Колкот на напред. Океј? Пап, пап. Пап, пап. На почеток вака кревајте. Прсти, пета, прсти, пета. Прсти, пета, прсти, пета. Пап, пап. Може и надолу да си гледате, за да ги запазите линиите помеѓу врвот на прстите и вашата пета. Океј? Сега сум лев став. Океј, како да прогресирате? Кога ќе го направите ова 30 минути, само со долното тело, ќе внесете гард. Сега сум лев гард. Погледот и гардот, насоченоста на прстите ми е кон вас. Телото ми е свртено на десно. Океј? И сум чучнат, малце стегнат. Сега го релаксирам. За движење, но малце треба да имате стегнатост на мускулите. Минимално. Океј, лев гард. Сега, правам промена кон десен страничен став, но ги менјам исто, вметнувам и ротација на гардот. Пап, пап. И вака, 30 минути. Само ова. Едноставно. И вежбајте само вака. Потоа, трет прогрес. Сега сум во десен став. Страничен. Ќе вметнете удари. Океј? Пап. Лев. Кога менувам у десен страничен став, напаѓам со десната рака. Пап. Океј?
Само како изгледа тоа страна. Лев страничен, само изолирано, само со домател. Со гард. Со леви. Океј. Тоа е тоа. Исто ова друга мисконцепција во Wing Chun. Сите мислат дека немаме ротација на колковите. Тоа лага, нашата ротација е минимална. Идејата на тоа да имаме најбрзи удари и најмоќни удари во најкратка дистанца. Океј? Бидејќи Wing Chun е боречка вештина која се карактеризира со близок контакт. Close combat martial art. Океј. Тоа е тоа. Во следната лекција ќе ги научиме борбениот став, лев, десен, неговата ротација, примена, тоест не примена, прогресија. Океј, се гледаме.